Очекувам денеска народот масовно да го оствари своето соустав за гарантирано право и да избере народни пратеници на кои што може да им верува. Очекувам денеска народот масовно да излезе на изборите, очекувам изборите да се одржат во една фер, демократска и мирна атмосфера, без разлика што кампањата не беше фер, не беше равноправна, бидејќи познато е ДПМН и СДС во последен момент со уредба, со законска сила си пропишаа во текот на кампањата на секој час емитувана програма на телевизиите да одат по 6 минути, додека за нас во Единствена Македонија определија само 6 секунди. Меѓутоа ние не се жалиме, очекуваме денеска народот да победи, очекуваме денеска да престанат националните предавства, очекуваме денеска да престанат наредбите од странство. Денеска Македонија избира во каква држава сака да живее. Имаме две алтернативи. Едната е на ДПМН и СДС и националните предавства, грабежот, корупцијата во изминатите 30 години и втората опција е опцијата на Единствена Македонија со која што треба да се вратиме државата назад и да ја направиме Македонија убаво место за живење. Не е претерано ако кажам дека овие избори имаат историско значење, бидејќи на нив се одлучува дали ќе се зацементира брешењето на се што е македонско или ќе победат националните и патриотските сили со кои што ќе се вратиме државата назад. Почитувани избирачи, главата горе македонци, ова е наша земја, ние одлучуваме.